Во Тетово, директорот на Директоратот за проширување на Европската унија Стефано Санино се сретна со лидерот на ДУИ Али Ахмети и веднаш потоа со Мендух Тачи од ДПА. Демократската унија за интеграција по средбата излезе со сообштение во кое се вели дека претседателот Ахмети се заблагодарил на Брисел за ангажманот и дадениот придонес за постигнатиот прогрес на декембрискиот самит на Европската унија и го осигурал Брисел дека Македонија останува посветена за успешна реализација на европската рамка што ќе ни овозможи добивање на датум за преговори со Европската унија. Соговорниците изразиле жалење за настаните од 24 декември во Скопје во предвечерието на значајните моменти за Македонија. Последните месеци е многу значено целото општество во Македонија да се построи зад европската агенда за да постигне добивање на датум за почеток на преговорите со Европската унија и решавање на прашањето со името, што исто така ќе овозможи за членување на Македонија во НАТО, се вели во соопштението од ДУИ. Лидерот на ДПА пак, Мендух Тачи, беше единствениот политичар кој по средбата со Санино даде изјава. Јас ви искажав мојото мислење дека владата не демонстрира доволно политичка волја за да се култивира демократијата. Ние нема да видиме дел на оваа игра или на оваа битка. Ќе продолжиме вака конструктивно да се однесуваме, иако блиско ќе соработуваме со меѓународниот фактор да локалните избори бидат што покоректни и што по-демократски. Посетата на генералниот директор на Директоратот за проширување на Европската унија Стефано Санино на Македонија од Европската комисија ја објаснуваат како редовна, техничка, во контекст на последните заклучоци за земјата и за она што треба да се направи.